Знаеш, кога ти е досадно, нема што да правиш, сакаш да ти помине времето поинтересно. И Славчо Лепиов, кој што си имат со тастатурски јунаци проблеми со коментари, а Лепиов Јане, Нане и Џамто е отсутен поради оправдани причини, си знаеме малу мајтап да си правиме и то тастатурски јунаци ми дојде интересно и што ми текна, дај бе, му викам на колеги од радио, едно песниче да направиме, го направа песничето, диџеј Реджи дојде, снимаше. Кај сте сега? Тастатурски јунаци, шо се исмевавте на моите најави. Ова е за вас. Стому громови, временски непогоди, ситни дождови од Охрида, поплави од Струга. Со Славчета и Стевчета против тастатурскиве јунаци. Да се оствари прогнозата маци. Ајде да ве видам, јунаци, за Цела оваа идеја беше од Бате Жанко. Се него му истекна, морам да признам сега. А тастатурските јунаци, зборот тастатурски јунаци излезе токму од мене. Затоа. Се почна со тастатурски јунаци. Ситни дождови од Охрида, поплави од Струга. Славчета и Стевчета против тастатурскиве јунаци. Да се оствари прогнозата маци. Ние, ние, снег, снег, тие, тие, дожд, дожд. Ми се чини дека уште еден така малу пробен период, што може да направи И снег во април. Полошките, точно. И снег во април, да. Како секоја година. Стета, Џамто и Јанета. Не ме, не ве можам. Стому громови, временски непогоди, ситни дождови од Охрида, поплави од Струга. Ќе имат интересни коментари. Впрочем, ние тоа си го сваќаме ко, ето, релаксирано, да имат забава овие наши охридскиве тастатурски јунаци, нормално. Не, ама, значи, мора да имат мајтап мало и Малце мора. Играме. Јас метео дописник Стуго јал поврат. Овие јунаци тастатурски, спаси ме, брат. Стому громови, временски. Тастатурскиве јунаци да не сваќа све здраво за готово. Не рековме дека е Шала е. Готово. Шала е, да се воздржат, нека пишет тие, зато нас ни е убаво, не, убаво ми е кој ќе пише, така да. Океј. Дај ножот сега, мезе. Ајде сега да. Маци. Јас кога ќе го прашам Славчо какво ќе е времето, ако ми рече дврнет, јас си сега по си пантули зашто има сонце.